лично ова го доживувам како круна на мојата спортска организациска кариера, бидејќи е навистина за една мала држава како нашата, која што не може да се надева дека ќе организира Олимписки игри, мислам дека ова е врвот кој што може да се добие и кој што може да се изреализира. Многу адреналин, многу непроспиени ноќи и огромна количина на неизмерно задоволство кое што сѐ уште ме полни и уживам во тоа. Меѓутоа, сите ние како индивидуи не сме битни, бидејќи она што е битно, што ќе остане сето ова запишано во аналите. Токму затварањето е на денот кога Скопје е срушено и кога меѓународната заедница, повеќето од цела Европа, најмногу со својата солидарност го изградија Скопје. Така да токму сега, со оваа солидарност која што имаме меѓу нас, со тој спортски дух, верувам дека ќе биде одличен буст да македонскиот спорт продолжи да расте и да биде тоа што сите ние сакаме да биде.